23 возила одзеде полицијата во текот на изминатиот викенд, приведе 34 лица и издаде 1026 платни налози за брзо возење, возење под дејство на алкохол и возење без возачка дозвола. Покрај казнетите во сообраќајот, полицијата евидентирала и прекршоци за неправилно паркирање, возачи на мотоцикли, како и пешаци. Дополнително отстранети од сообраќај се и возила кои биле нерегистрирани и технички неисправни. Од вкупно 1026 издадени платни налози, 316 прекршоци се однесуваат на возачи кои не ја почитувале пропишаната брзина на движење. Лишени од слобода за безобзирно управување на возило се 34 лица, од кои девет за возење под дејство на алкохол, 24 за возење без возачка дозвола, еден поради претходно изречена забрана за управување на возило. Во истиот период одземени се и 23 возила по член 300Б од Кривичниот законик. Евидентирани се 164 прекршоци за неправилно паркирање, како и 29 санкции за возење под дејство на алкохол. Санкционирани биле и 107 возачи на мотоцикли за неносење заштитен шлем, а санкционирани се и пет пешаци, велат од Министерството за внатрешни работи. Инаку, сообраќајните контроли продолжуваат и во наредните денови. Од Министерството за внатрешни работи апелираат до сите учесници во сообраќајот да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи и сите заеднички да допринесат за побезбедни патишта.